Сакаме добар соживот, а не двојазичност во Република Македонија, е ставот на група ученици од Средното општинско училиште Таки Даскалов во Битола, кои пред пладнево околу 10 часот ја бојкотираа наставата и излегоа на протест во училишниот двор, за да ја дадат својата поддршка на иницијативата за заедничка Македонија, како и да го искажат своето незадоволство околу моменталната политика во државата да учат албански јазик. Оние ученици кои ги затекнавме во дворот на училиштето, позади нашата камера, велат дека цврсто стојат на ставот дека нема да дозволат и промена на химната, националното знаме и државниот грб. Додаваа дека немаат ништо против националностите кои живеат во нашата држава, како и за соучениците помеѓу нив, но сепак се за почитување на уставните поредоци на Република Македонија. Она што тие го сакаат е добар соживот, а не двојазичност. За бојкотот на наставата од дел од учениците во Средното општинско училиште Таки Даскалов во Битола потврда добивме и од директорот на училиштето, кој не сакаше да ја коментира моменталната состојба.